беа уништени околу 10 тона различни видови на наркотични дроги, одземени до август 2022 година, по основ на правосилни судски одлуки донесени по завршени кривични постапки, како и врз основа на судски решенија за нивно ништење. Станува збор за уништени повеќе од 8,2 тона марихуана, потоа околу 100 килограми хероин, хашиш и кокаин, над 1000 растенија, семки од канабис, како и 1,2 милиони парчиња психотропни субстанци, што представува најголемо уништено количество запленета дрога досега, која на црниот пазар би достигнала според проценките некаде вкупна вредност од 26 милиони евра.